Имам чест да најавам дека денеска започнува изградбата на Дино паркот во град Скопје, во рамките на Зоолошката градина, на површина од поголема од околу 2000 метри квадратни. Овој тематски парк е од едукативно забавен карактер и ќе овозможи и забава и едукација за граѓаните од сите возрасти. Во Дино паркот ќе биде поставена 41 фигура од различни праисториски животни, при тоа овие фигури ќе бидат прилагодени во нивната природна големина, со синхронизирани движења, со звуци, со цело она што сме можеле да го гледаме, што се случува по другите градови во Европа. Предвидено е овој Дино парк да има два влеза, едниот да биде кај главниот влез на Зоолошка или во рамки на Зоолошката градина, а другиот да биде позади нас, влез директно од градскиот парк. Во Дино паркот функционално ќе бидат распоредени сите придружни елементи, патеки, зеленило кое што ќе се надополни, билетара, тераса, дел за одмор. Патеките ќе бидат изградени од обработен камен, а постојното зеленило ќе се надополни и ќе се облагороди. Ова ќе биде првиот Дино парк на Балканот, каде што ќе има толкав број на фигури од праисториски животни, како и едукативни содржини за секој од различните видови на животни. Токму заради тоа очекуваме дека Дино паркот во Скопје ќе постане туристичка атракција и ќе ја збогати туристичката понуда на нашиот град. За изградба на овој парк се предвидени околу 20 милиони денари, распоредени во две буџетски години. Во првата половина од следната година овој објект да биде готов и ставен на понуда на скопјани. Како што велиме, Скопје чекор по чекор го менува својот лик, во секоја смисла на зборот. Ќе продолжиме и понатаму да го збогатуваме градот со секаков вид на содржини кои што итекако му недостасуваа во минатото, пред се содржини за најмладите, но и содржини кои што ќе го подигнат квалитетот на туристичката понуда на нашиот град, а ќе даде, со што ќе допринесеме да се дадат позитивни ефекти и во скопската економија.